Почитувани граѓани, она што се случува деновиве, воената агресија врз Украина и загрозувањето на нејзиниот суверенитет, покажува колку безбедноста и сигурноста на граѓаните може лесно да биде загрозена. Мирот и безбедноста на граѓаните се од огромно непроценливо значење, кое за жал во вакви трагични моменти особено го потенцираме. Како една мала земја, ова ни покажува колку за нас, за Северна Македонија, е важно членството во НАТО алијансата. За нас овој историски успех, ова исполнување на стратешката цел да бидеме членка на НАТО, значи сигурност и безбедност на граѓаните. НАТО за нас значи обезбеден суверенитет и територијален интегритет. Денеска можеме јасно да видиме. Немаат цена мирот и спокојот на граѓаните, сигурноста која со членството на НАТО ја обезбедивме. Нашите граѓани се сигурни и можат да бидат спокојни. Како членка на НАТО, ја уживаме заштитата на најмоќниот одбрамбен сојуз во светот. И тоа воопшто не е мала, туку голема, огромна работа. Би сакала да ги споменам и добро поставените економски политики. Бидејќи воените судири секако ќе ја продлабочат енергетската криза, исклучително е важно што владата предводена од СДСМ исправено се постави. Сите ресурси ги насочи кон соочување со последиците од енергетската криза и презеде низа мерки за заштита на стандардот на граѓаните. Одблиску се следат светските економски текови и се делува за заштита на домашната економија и стандардот на граѓаните. Тоа е одговорно и државнички и кон граѓаните и кон државата. Тоа е СДСМ. Ви благодарам.